Јас имав прво една незгодна комуникација со шефот на Државна безбедност во Куманово, каде што ми беше запретено дека ќе бидам најден во Вардар во пластична вреќа. И тогаш всушност настана една посериозна паника, затоа што ја не знаев колку се они сериозни. Мене при средбата во Куманово од киднапирање од Државна безбедност ме спаси Томислав Стојановски, починатиот пратеник, кој што тогаш беше нели еден од пратениците во првиот состав и еден од носителите на македонскиот устав. Јас бев во кафич кога дојде по мене Државна безбедност. Таткото на Далавера. На Драган Далавес. Значи, таткото, јас бев во кафич, по мене дојдоа четворица, меѓу кои што дојде еден познат лик, шефот на Државната безбедност за Кумано, Горан Станковски Каро. Човеков ми беше познат затоа што ми беше тренер во карате. И ја во тој период, во еден краток период, се борев за Боречкиот клуб Љуботен во Тетово. Значи, они ме пратија таму и баш Каро ми велеше дека треба да идам да се борам за Тетовски клуб, затоа што да останел македонски. И они кога тргнаа по мене, он сакаше да ме извлече од кафичот, тогаш излезе стариот Далавера и му кажа, овде ќе зборите, нема да се го пипнале детево. И меѓутоа не остави на само да збориме. Кога зборевме на само, он ми запрети дека може да ми се случи тоа утре ден, ние бевме кај Киро. Подоцна поврзав ја оствари дека они имале налог служби.